Бадник се слави еден ден пред Божик и со коледарските огнови и со малите деца коледарчиња се најавува Рождеството Христово. Овој празник претставува ноќ на мирот, радоста и на сплотеноста и е поделен на два дела. Период од полноќ до пладне на 6 јануари е Коледе, а од пладне до полноќ се слави Бадник. Суштината на празникот е во радоста на христијаните пред големиот ден, Христовото раѓање. Истовремено, со овој ден завршуваат и божикните пости. Божик е најрадосниот празник на македонците. Првиот ден е секогаш 7 јануари и се празнува три дена. Луѓето се поздравуваат со „Христос се роди“, а се отпоздравуваат со „Навистина се роди“. Денот наспроти Божик се празнува со низа обичаи, со традиционална бадникова посна трпеза, со желба за многу здравје, среќа и берекет во претстојната година и годинава православните христијани ќе ги дочекаат божикните празници претежно во кругот на најблиските. Во пресрет на божикните празници со кои се слави Христовото раѓање, отец Петар ни ја донесе коледарската песна, која препорачува на младите при обичаите. Ви ја пренесуваме во целост. Ја станете, домаќини, станете и врати отворете. Врати отворете, оти гости идат. Гости идат, гости коледари. Ве чувме и разбравме, оти гости идат. Гости идат, гости коледари. Ој Коледе, мој Коледе, роди ми се Божјо чедо. Денес се роди, мир донесе. Мир донесе и добра среќа. Крепко здравје, полна вреќа. Колку песок во морето, толку имот во полето. Толку радост во срцето. Ој Коледо, мој Коледо, роди ми се Божјо чедо, од година до амина. Слава во висините на Бога. Запеале чудна песна, многу јалета од ангели. Еве, луѓе, и нов ден, еве Божја волја. Мир во вас да зацари, та на сите да е добро. Бог во пештера се роди. Ја станете сите бргу по целата земја, оти блага вест ви носиме, Христос Бог се роди.